САСА со поддршка, рударите порано да заминат во пензија. Рударскиот гигант се огласи по законските измени со кои се предвидува рударите да заминат во пензија со 35 за жени, односно 40 години работен стаж за мажи. Основна грижа и највисок приоритет на рудник САСА се здравјето, безбедноста и благосостојбата на сите вработени во рударскиот комплекс. Сметаме дека со овој закон се придонесува кон остварување на таа цел, овозможувајќи им на рударите достојна пензија и социјална заштита. Истовремено, примената на овие законски измени ќе овозможи да се отворат дополнителни можности за вработување на млади кадри. Во таа насока, Рудник САСА континуирано соработува со образовните институции и спроведува програми за поддршка преку стипендирање, обуки и практикантска работа, со цел да го олесни процесот на вработување млади луѓе. Стои во соопштението на рудникот САСА. Очекувано, подобрените услови при заминување во пензија ги поздрави и синдикатот. Ова за рударите значи многу. Сите што имаме 40 години работен стаж, од 1 јануари сите заменуваат во пензија. Па мислам дека некаде околу 40 луѓе во рудник САСА заминуваат од 1 јануар во пензија. Во двата рудника во регионот, САСА и Злетово, работат околу 1000 рудари. Годишно од нив во пензија заминуваат околу 50-тина.